Imate najava da Kadanevska će ima nasilno razbivanje na mirni od protesti kao što se slučilo na lokalni otpad kon Orevojec. Od kada dojde ta informacija i da li mislite da to može da se realizira s ogled na to što do tega ne se slučilo u Prilep nasilno da se razbiva mirni protest? Утров од страна на командирот на полициската станица од Прилеп беше најавено тука дека кордонот полиција од 15 или 30 полициски службеници униформирани добиле наредба за насилно да ги разбијат блокадите на влезот од село Оревоец. Камиони од Бехтел и НК Кипери беа паркирани и се уште стојат пред бензинската пумпа Лукоил. Барање било поднесено од јавното предпријатие, од директорот на јавното предпријатие за државни патишта. По секоја цена се овозможи отпочнување со работа на Бехтел и НК. На командирот му беше укажано дека ваквата најава за нас значи најава за радикализирање на протестите. Овие протести се уредно најавени, согласно закон. Тоа е наше уставно загарантирано право. Жалам што директорот на јавното предпријатие не смогнал сили да дојде и лично да се увери каква е ситуацијата на терен, какви се вешти наоди има изготвено вештителица. Од страна на МВР, па се она прилепни е укажано дека сакале или не мора да постапат по наредбата и насилно да ги растераат луѓето тука. Само би упатил повик дека е крајно време сите здруженија на граѓани невладени од секторот општина Прилеп и пошироко да се приклучат кон протестите со цел да се заштити уставно загарантираното право на мирен протест на граѓаните кои во конкретниот случај е заради заштита на пред се на здравјето. Македонија била под многу окупатори, но на никој во никој од нив не си дозволил да сели цели села на ваков начин, затоа што ако се продолжи со работа тука од страна на Бехтел и НК, селото и со вештачење е потврдено дека ќе ги изгуби подземните води, односно изворите за напојување. И жителите од тука сакали или не со текна време ќе мора да се селат како што тоа е случај со село Присад кај езерото. Така да упатувам и апелирам и на министерот за транспорт и врски, до кој имаме доставено и писмено барање за работен состанок, до директорот на јавното предпријатие, до кој исто така имаме поднесено барање за работен состанок, да седнат, да ги видат опциите, да се запознаат лично со ситуацијата тука, а не да им биде пренесувано од други лица каква е тука фактичката состојба, која е очигледно сосема поразлична од она на кое име кажувано од нивните соработници. Значи, вие останувате тука на блокадите, продолжувате со мирните протести? Остануваме на блокадите, од утре веќе се радикализираат протестите, ќе се разгледа опцијата за блокада на регионалниот пат градско Прилеп и останува на државата да превземи разумни чекори за надминување на проблемот од причини што повторно ќе повторам. Прилеп има 33 различни варијанти на кои што може да го надмини овој проблем, односно 33 отворени концесии, активни концесии кои што можат да помогнат во реализација на овој проект. Вие сте жител на селото Оревоец? Јас сум жител на село Оревоец. И добро ги познавате приликите со оглед на тоа што колку години живеете таму и еве на каков начин може да се почувствува минирањето, она што го прави Бехтел и НК на животната околина, особено на изворите во близина на Оревоец? Како прво, промена за водата, кој што имаме ние два резервари, извори, новиот резервар е пренасочи водата во стариот резервар, дотокот. Значи, горниот, главниот кој што беше, се намали, се префрли водата во долниот резервар. И така сега селото нема вода доволно. Друго,
то сето дојде од последното минирање на Бехтел и ЕКА. Со години ние живееме, тоа не се десило. Него од ова минирање, то се деси сега и сега е криза за вода во село. Колку години го имате водоводот? Водоводот го имаме, па, 30 години го имаме. 30 години водоводот кој е направен во селово, разбираш. А предходно, од новио резервар се снабдуваше селото. Од старио не, сега пренасочена е водата во долниот резервар. А, во долниот извор. И криза за вода, разбираш. И сега понатамошно минирање ќе биде уште погоре, може да го снема ни едни или други отвор. То ми е. Исто така има и сечено од шумата, која што беше питање близина наископот. Што забележивте во однос на природата? Предходно кога бевме тука како новинари група, некои од жителите спомна дека змиите слегува во село. А што забележавме, таму има горе три изворчина, едното секна. Недалеку 50 метра од ископот. То секна, изворче. А од други не знаеме што ќе биде. Само имаше две јаки минирани и то беше. Сега може да биде, сето е во близина, тоа уште полошо да биде. Предпоставувате дека ако продолжат минирањата, дека ќе има голема штета на природата, на околината и на здравје? Секако, оти ерозивно земјиштето е во Револс, како што кажува Пештери, ќе има голема промена тука. Тоа е сето во близина и тоа 100% ќе се деси, да изгубиме водата. И екологијата е многу лоша. А од Сивец, како присад што се уништи селото, ќе се уништи нашево. Нашево е 400-500 метра селово. Толку. Првата е куќа 300 метра. Селово беше порано 70 куќи, сега е 120 куќи. Меѓу 100, сова што дојде ова Бехтелиенка, што е природава што ни е уништува и што е униште шумава, ќе мора селото да се исцели. Значи, тие може да е измена ислам ископов, а ние не можеме да се исцелиме, разбираш. Оти со години живееме тука. А то ќе се испусти 100%. Денеска имаше најава дека ќе има насилно прекинување на протестите. Вие сте тука собрани во голем број. А каква е организацијата за понатаму и на каков начин ќе се движи овој граѓански отпор против ископот на Бехтел и ЕКА во близина на Оревец? Кога се работи за насилно спречување на протестите, значи прво се работи за структура на луѓе кои живеат во оваа средина, кои не се научени насилно да се однесуваат, и жално е на одлуката на одредени структури кои сакаат со сила да решаваат проблеми. Значи, ние сме население кое ги решаваме работите низ дискусија. Од првиот ден кога Бехтел и ЕКА дојде и отвори коп во нашиот атар, од првиот ден во неколку наврати ни сите собарање до институциите, собарање до Бехтел и ЕКА, сакам на час поскоро да се одржи состанок и покри барањата во два наврати, институциите кои се надлежни за сето ова, јавното предпријатие за државни патишта Бехтел и ЕКА и Министерството за транспорт и врски не се одзваа на нашето барање, и ние како така донесовме одлука дека почнуваме да ги бараме нашите права согласно законите и уставот. Почнавме со протести. Протестот трае повеќе од 90 дена и денеска дојде денот кога полициските служби дојдоа насилно да ги растераат протестите, нешто кое од првиот ден ниту беше наша политика, ниту имаме потреба таква работа. Во изминатите две недели ги интензивиравме состаноците со Бехтел и ЕКА, имавме еден заеднички состанок, ги кажавме нашите барања и цел на протестите,
и побаравме да, да одржиме еден заеднички состанок, и тоа сите засегнати страни, представниците на локалното население, представникот на Бехтел и НК, директорот на јавното предпријатие за државни патишта и министерот за транспорт и врски, но, за жал, некој донесол поразлична одлука од тоа ние што го баравне, и во овој момент очигледно дека не сака да ги слушни нашите информации и размислувања во делот на функционирањето на народникот. Патот е стратешки, се работи за проектот стратешки интерес, на сите нас не е потребен, но очигледно дека денеска некој одлучил дека по цена на нешто е поевтин животот на нашите селани и сака да во наводници за заштеда на одредени средства сака да го ризикува нашиот живот. Сметам дека треба час поскоро да седниме на заедничка маса и доколку не дојдеме до заедничко заеднички договор, ние како представници на ова, на оваа местна заедница почнуваме да, да ги радикализираме протестите. Значи во понеделник, денес согласно сите закони и процедури во државата, денес ќе најавиме блокада на регионалниот пат Прилеп Битола, на која блокада, со која блокада ќе разбере целото местно и локално население за нашите проблеми. Може би е жално, последиците ќе ги почувствува и нашата економија и стопанство, за кое мислиме дека дека не е во прилог на, на нашата локална економска заедница, но сепак, кога немаме избор, тогаш мораме да се одлучиме на радикализам. Значи, тоа е еден од чекорите радикално, се мисли на прекин на собраќајот на магистралниот пат Прилеп Градско. Во понеделник дополнително ќе има информација од колку часот и дали воопшто полицијата ќе дозволи да има таков протест. Во однос на правните моменти, бидејќи имате поднесено 4 иницијативи, верувам дека и таму ќе се одвива таа правна битка. Значи, видете, во делот на иницијативите се иницијативи, доставени се вештачења до институции кои се засегнати и вештачења кои покажува дека сне во право. Значи, ќе ви повторам, сне во право, загрозено е и здравието на жителите, а најмногу е загрозено и водата. Значи, месец дена после последното минирање, Оревоец нема вода или издаштоста е многу мала, и тоа можете да го проверите, потврдите во нашите пријави во ЈКП Водовод. Значи, сега пред да го снимаме во ова интервју, нивни екипи дојдеа да барат што е проблемот во самото село. Во делот на протестите ќе ги организираме и верувам дека на протестите ќе присуствуваат представниците и на локалната и на државната власт, кои сите ние можеме да се сетиме, беше многу брзо, кои дојдоа на овде и дадоа поддршка во цел на изнаоѓање решение на овој проблем кој го имаме ние како жители на село Оревец.